Почитувани, вчера граѓаните повторно беа вознемирени и потресени од мафијашките пресметки, кои со МВР на Спасовски станаа сѐ почеста појава. Среде бел ден, во трговски центар во центарот на Скопје, вооружен напаѓач пука од пиштол и тешко повредува две лица. Настанот се случува во трговски центар, каде што постојат голем број на камери, како и голем број на минувачи кои биле во непосредна близина на настанот, а напаѓачот сѐ уште не е пронајден и лишен од слобода. МВР под раководство на Спасовски е до толку неспособно што не може да расчисти настан што се случил во центарот на главниот град, каде што постојат голем број на можности за идентификација и лоцирање. МВР раководено од Оливер Спасовски доживува целосно фијаско. Уште пофрапантно е што полицијата предводена од Спасовски не го превенирала настанот, иако неколку дена претходно е најавено убиство на социјалните мрежи на едно од лицата кои се повредени. Почитувани граѓани, на кое дереџе Оливер Спасовски и СДС го донесоа МВР? На толку многу вработувања и фалења од страна на Спасовски. Дојде ред од граѓаните да бараат помош за препознавање на лицето кое што пукало во трговскиот центар. Спасовски е целосно неспособен да гарантира јавен ред и мир. Поради колапсот на безбедносниот систем под раководство на Спасовски, Македонија е тема и во балканските медиуми во одделот Црна хроника. Спасовски мора да си поднесе оставка веднаш.